По неколкумесечното мониторирање кое започна од мај минатата година од страна на реномирана чешка компанија задолжена за утврдување на квалитетот на стандардите со кои Општина Прилеп ги извршува своите активности, Прилеп стана една од добитниците на сертификатот ISO 9001:2008, кој подразбира систем за управување со квалитет на општинската администрација воопшто. Проектот се имплементираше во неколку фази, по што следуваше и сертификацијата. Анализа и оценка на постоечките процеси и нивна поврзаност, барањата на стандардот ISO 9001 и дефинирање на обемот на активности кои ќе бидат потребни да се реализираат од двете страни. После процесот на имплементација следуваше сертификација на имплементираниот систем за квалитет во Општина Прилеп од страна на меѓународна сертификациона куќа, а тоа е LLC од Чешка. И многу малку се и ретки општините во Македонија кои што имаат ваков сертификат. Самото воведување на системот за управување со квалитет ISO 9001:2008 значи подобрување, унапредување на квалитетот на работа на општината, односно на општинската администрација. Оваа потврда за квалитетно извршување на задачите и обврските на општинската администрација е од огромно значење и за нејзиниот понатамошен развој како единица од заедницата на локалните самоуправи. Самиот ISO стандард всушност претставува токму тоа. Колку побрзо го имплементирате, значи дека имате поспремна администрација за да може на европски рамки да биде на исто равниште со сите овие европски држави или европски општини кои што ги имаме, со кои што се побратимуваме, со кои што соработуваме и така натаму и така натаму. Инаку, политиката на квалитет се состои од неколку принципи: задоволување на потребите и очекувањата на граѓаните, квалитет, ефикасност и достапност, градење партнерства, тимска работа, иновации и слично.